socijalna pravda? Pa nema socijalna pravda. Što mislite, da li dovoljno se počituvaat robotnički da pravo? Ne, ne uopšte. Sve je privatno i gazdete gleda samo za ni. Не се почитува тоа обшто е работничките права. Не. Еднаквост на сите луѓе. Има ли социјална права во нешто? Не. Тешка работа. Тешка работа, не. Тешка работа. Дали доволно се почитуваат работничките права? Никако. Никако не се почитува. Особено кај приватните, па никако не се унедуваат правата на работниците. От 6 до 6. Ко доат дома, жените им морени, изненги да направиш, да направите и готово. Само че ще работили на приватно, тия знаат какво е. Каква социална правда, кога не има правда? Деки има правда. Тај зима шо има, тај шо нема, ниша не е земал. И не може ни да земе. Не ни разберат тие шо немат. Дали се почитуваат доволно работнички да прават? Не. Зашто не приватат? Тоа зашо сите конфекции работат? Празник, конфекциите работат. Газите се богатат на них 10.000 динара и ајде. Јади, пи и живеј со тие пари. Со 10.000 динара. Шо знам како да ви речам да не ја грешам работа. Да не ја грешам. И има и нема, има и нема. Тоа е ипак малку мешана работа. Не е тоа. Дали доволно се почитуваат работничките права? Ау, се, никогаш. Ни се е почитувала нике ни сега. Апсолутно. Тоа е тоа. Само што е за вас социјална правда? Ништо. Само има ли социјална правда во Македонија? Само грабат. Социјална правда за мене е сите луѓе од прилике да имат еден ниво на живот кој што, да речеме, ќе биде достоен за тие луѓе. Тоа треба да го возможи и државата и ние граѓаните. Има ли социјална правда во Македонија? Не баш. Не баш, нема. Социјална. Дали доволно се почитуваат работничките права? Никако. Воопшто не се почитуваат. Зошто не сте? Па, затоа што променете система, јас сам малку од постара генерација, променете система и сега работите се плашат јавно да ја кажуваат своите потреби. Бидејќи газата предпоставува му вика, ако не, ќе има надворпи души што чекат. И затоа луѓето са практички исплашени и не смеат да се борат за своите права. Еве, земете го први мај, ќе видите колку луѓе излезеа да протестират. Тоа е светско право.